Над 150 ученици во прва година во Средното медицинско училиште во Штип се дискриминирани согласно конкурсот за стипендирање. Министерството за образование и наука ги укина стипендиите за учениците во дуалните паралелки, и тоа само за здравствените струки што се коси со Законот за образование и членовите во кои се наведува дека образованието е исто за сите. Директорката на Средното општинско училиште Јане Сандански Штип Марија Николик денеска на пресконференција побара повлекување на огласот за стипендирање со кој се иземени здравствените струки. Пред една недела излезе конкурсот за стипендирање на ученици од страна на МОН, каде што се доделуваат 1500 стипендии за ученици запишани токму во паралелки со зголемен фонд на часови за практично образование. За жал, ние се најдовме затекнати од самиот конкурс, кој што вели дека можат да конкурираат, односно се доделуваат 1500 стипендии за ученици запишани во дуални паралелки, освен учениците од здравствените струки од јавните средни училишта во Република Македонија. Како човек, како родител и како наставник и како директор на оваа институција, заедно со Советот на родители, училишниот одбор на училиштето и наставничкиот совет, сметаме дека е направена дискриминација по однос на конкурсот, односно повикувајќи се на членовите од Законот за задолжително средно образование, членовите од Уставот кои гарантираат исто образование за сите, сметаме дека Министерството за образование и наука ги крши овие членови. Николик истакна дека по воведувањето на дуалното образование во учебната 2018-2019 година сите средни стручни училишта, меѓу кои медицинските, направија големи реформи со воведување на 40% повеќе пракса за учениците. Еден мал сегмент за мотивација на учениците беше токму и стипендирањето во дуалните паралелки. Од овде упатува низ прашања до министерот за образование. Сите заеднички би сакале да го повикаме министерот да ни одговори на прашањето зошто учениците од здравствена струка се иземени по овој конкурс, која е мотивацијата на Министерството и зошто при правење на конкурсот од страна на училиштата уште во периодот на јануари и февруари не ни беа дадени вакви информации, туку информацијата ја добивме по излегување на конкурсот. Очекувам од министерот да добиеме соодветен одговор со образложение, а секако дека ние овие наши констатации ќе ги проследиме и до Народниот правобранител и до Државната комисија за спречување корупција. Од Министерството за образование и наука сметаат дека здравствените струки не спаѓаат во дефицитарни кадри, зашто Николик посочува дека се повеќе истокот се соочува со недостаток на кадар.